Ми ги поголемите есенски празници, што нашиот народ ги празнува со домашни служби, е празникот собор на Свети Архангел Михаил, меѓу народот познат како Арангел Орангел или Арангелов ден. Црквата го определила овој ден за празник во чест на сите ангели, а најмногу на Свети Архангел Михаил, кој го смета за водач на сите небесни сили. Во црковниот храм Свети Великомачени Ѓорги во Кочани, утрово се одржа божествена литургија, а дијакон Димитар Арсовски зборуваше за неговото житие. Светата православна црква денес го чествува споменот на Свети Архангел Михаил, исто така и соборот на сите небесни војски. Знаеме од светото предание, од светото писмо, дека како што постои земна црква овде на земјата, така постои небесна црква, односно која што е сочинена нели од ангелските чинови, кои што се Божи создание и кои што самиот збор ангел, значи вестник или гласник, и тие се како еден вид посредници на помеѓу Бога и човекот, и секогаш биле тука и ги сообщувале некои вести кои што се поврзани со спасението на човекот. Еве знаеме дека нели архангелот Гаврил е тој кој што е сообщил веста за радосното раѓање на нашиот Господ и Спасител Исус Христос, а денес, односно на денешниот ден, со посебен акцент се става на архангелот Михаил, најголемиот меѓу таа небеска војска, односно кога била таа голема војна на небесата, кога ангелите отпагели и нели доаѓели во редот на демоните, тој застанал и со зборовите да внимаваме, со страв да стоиме, а ја сопрел тоа масовно отпагање на над небесните сили. И овде прекинува отпагањето и тогаш сите ангели запеале она литургиска химна Свет, Свет, Свет е Господ Саваот. На овој ден име ден слават ангела Михаил Мила, а голем број верници имаат и купња слава за здравје и среќа.